Хепатитис Б е исто вакцина која што децата првата доза ја примаат во породилиште заедно со БСЖ, а после тоа уште две дози ја примаат заедно со во склоп на петовалентните, односно затоа велиме ние на два месеци дојенчето прима шестовалентна и на 6 месеци прима шестовалентна, а во таа шестовалентна е вклопена вакцината за хепатит Б. Хепатит Б е исто. Тешко заболување, сериозно заболување. Доколку новородените не бидат вакцинирани, 90% од нив ќе се разболат и ќе имаат последици. Оваа вакцина е вакцина која што на некој начин штити од карцином на црниот роб. Затоа што хроничниот хепатит Б може како со тек на годините да доведе до појава на карцином на црниот роб, може да доведе до оштетување, до она цироза на црниот роб, така да тоа е сериозно заболување кое што, да речам, има хроничен ток и секако дека овие пациенти заболени од хепатит Б во возрастната, која ќе дојдат во период на возрастни, ќе имаат сериозни заболувања. Се примаат три дози, како што реков, на раѓање, на 2 месеци и на 6 месеци. Ова е вирус кој што се пренесува преку крв и излачевини. Така да, често пати, затоа и во тек на бременост, сите бремени жени се тестираат за дали се носители, на хепатит Б вирусот, затоа што може да и немаат некои симптоми, да биле инфицирани, да го имаат вирусот и да го пренесат на новороденото. Но и во тој случај, и овие новородени се вакцинираат со тоа што има посебни протоколи да примат веднаш на породување и серум, специфичен серум, антитела, кои што ќе го заштитат новороденото да не се разболе.